Един брой е делим по 9, ако збирот по цифрите на дадениот брой е делим со 9. Да провериме. 1 плюс 7 плюс 1 плюс 9, то е еднакво на 18. 18 е делим со 9. То е еднакво на 2. Значи, првиот број е делим со 9. Сега ќе провериме вториот број дали е делим со 9. 2 плюс 4 плюс 5 плюс 5, то е еднакво на 16, делено на 9, то е еднакво на 1, и остаток имаме 7. Значи овој број не е делив со 9. Сега ќе провериме за третиот број. 3 плюс 9 плюс 7 плюс 8, то е еднакво на 27. Делено 9, то е 3. Значи овај број е делив со 9. Сега ќе провериме за четвртиот број. 8 плюс 1 плюс 2 плюс 1, тоа е еднакво на 12, поделено 9, имаме 1 цело и остаток 3. Значи, овој број не е делив со 9.